Прв пат по француското вето, Софија подсети на бугарските барања кои се услов за членството на Македонија во Европската Унија. Бугарскиот премиер Бојко Борисов од Загреб упати нови предупредувања за земјава, иако исполнувањето на овие барања се директно поврзани со датумот на преговори кој што земјава се уште го нема. На маргините на самитот на Европската народна партија тој порача дека секаква антибугарска реторика во Македонија мора да биде забранета, а секој кој Бугарија ја нарекува фашистички окупатор не може да се надева на поддршка и помош. Антибугарската реторика којато ползват треба не само да биде забравена, а да се убедени че тоа не е вярно. Не случајно им казах, когато некој од вас каже че България е фашистски окупатор, това в България означава, че ние не трябва да ви помагаме по никакъв. Борисов на самитот на Европската народна партија се сретне и со лидерот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицкоски, од кого побара јасна поддршка за евроатлантските интеграции на земјава, но и за договорот за пријателство и добро соседство со Бугарија. Вие подкрепите ли договорот за добро соседството меѓу България и веќе Северна Македонија? Се што може да биде позитивно и за двете страни, за двата части, и за едни, и за други части, и за Македонија, и за Българија, ние подкрепиме. И тука исто така не треба да имате. Това е много важно да го знаеме, да се чуе ясно, че от демокрацията. На самитот на Европската народна партија со порака за Европската еднина на земјава и за новата француска методологија за членство излезе германската канцеларка Ангела Меркел. Мора да разговараме со Франција и тоа треба да го сториме многу интензивно и да ги утврдиме елементите што треба да се подобрат и да се менуваат во процесот на проширување. Сакаме договор за тоа колку што е можно поскоро, со цел да можеме да постигнеме напредок во конкретниот случај. На самитот во Загреб беше избран и нов лидер на Европската народна партија. На местото на досегашниот председател Жозеф Дол со големо мнозинство беше избран председателот во заменување на Европскиот совет Доналд Туск, кој важи за пријател на земјава и борец за проширување на Европската унија.